Пожарот на Серта сѐ уште претставува главоболка за надлежните на терен. Гори во близина на полигонот Криволака, огнот се провлекува кон Пенуш и река Брегалница. Иако од утринава се дејствуваше на неколку критични точки, сепак престои опасност пожарот да се прошири. Директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов посочи дека се испратени дополнителен број на луѓе кои ќе дејствуваат во гаснењето на пожарите. Во овој момент пожар кој што ни задава најмногу главоболки е пожарот на Серта, кој што се провлекува десетина дена, горејќи притоа на различни места. Утрово пожарот повторно е активен, задниот дел, односно горниот дел на воениот полигон Криволак во насока на Пенуш и реката Брегалница. Рано утрово група доброволци и ловци успеа да го совладат кракот кој што синоќа прескокна преку земјениот пат. Но постои една жешка точка за која што постои опасност повторно да се прошири, на тоа место се испратени дополнителен број на луѓе. На Серта гори и кај селото Пухча, пожарот се шири кон селото Селце. Таму гори мешовита шума, а се гаси и од воздух. Воздухоплови се пуштени и денеска, за да се стави под контрола пожарот. Проблем се екстремно високите температури, бидејќи не можат да делуваат воздухопловите. Понатаму, вториот пожар на планината Серта е пожарот на селото Пухче во насока на селото Селце, каде што гори во мешовита шума, каде што во текот на вчерашниот ден дејствувавме со воздухоплови и денес повторно ќе дејствуваме со воздухоплови. Пожарите на територија на државата се гасат со домашни ресурси. На располагање се три ТР трактори на Дирекцијата за заштита и спасување, два армиски хеликоптери и два полициски хеликоптери. На помош од странските е само црногорскиот хеликоптер. На терен се припадници на армијата и полицијата.